урбанистички план со отварање на некоја институција не е исто. Значи, тоа ќе беше може слично ако министерството му даваше дозвола за работа, ние тек после да се бунеме. Тука министерството има даено дозвола за продолжување на детални урбанистички план, носење во последна фаза. Значи, нема тука бунење на граѓани. Постапката е завршена. Единствено, дозволено. Ние ги претставуваме граѓаните, а Министерството е администрација. Значи, дозволи ми да се доискажам, јас не ти влегов во зборот, Да, да. Биди колегијален малце. Значи, поминало на комисија. Чим стигнало на дневен ред на комисија, треба да оди како што треба. А дубиози и несогласување од граѓани ќе има до последно. И на изгласани детални урбанистички планови има граѓани кои се задоволни или не се задоволни. Завчера, ако бевте присутен на јавната презентација за Тавлеџик, имаше граѓани кои дојдоа тука со адвокати и некој мака мачеше да ја помини седницата, одделението и претседателот и сите. Значи, не може на сите да му се удоволи, али за некаков личен бизнис интерес да стопираш детален урбанистички план, дека некој било од оваа страна или од таа страна, тоа е, мислам, преседан. Разговараме за граѓани, така? Таму ќе се гради бензинска. Ако разговараме за интереси за вработување на луѓе, како што има во планот први бензинска пумпа каде што ќе се вработат луѓе. Дали на некој му одговара тоа или не, тоа е друго. Институциите го дале својот глас. И ние треба да го даеме, ама да гледаме малце со пошироки очи. Бидејќи, како што кажав, и за фрижидери има несогласување, али комисијата има завземено став, ако сите документи од институциите се легални и донесени и потпишани како што треба до фаза, комисијата каде што има можност сегде ќе ги помини работите. Нема да закочи ни еден граѓанин во отварање на работни места или во спроведување на своето право за домување или за легализирање на било каков објект. Јас не можам да ви кажам како работите таму во која комисија вие учествувате, али ќе ви кажам за комисијата наша. Тука е и претседателот, може да каже дали е така или не е така. Досега едногласно, со мали забелешки сме врвеле многу детални урбанистички планови. И ако ви е на чест, ако вие мислите дека треба да се врати овој детален урбанистички план, вратете го. Нема никаков, мнозинството на гласање е во вас, не е во нас. Али таму има бизнис интереси што се стопира овој детален урбанистички план. Ем то не голем, на поединец, на еден или на двајца. Благодарам. Значи не, немојте.